Ајде, почитувани пријатели, на 15 октомври да се придружиме заедно на севкупната победа во Република Македонија. Па, нели е доста? И од Амди Бајрам, и од Елвис Бајрам, доста е. Премногу години поминаа. Предолго бевте злоупотребувани за изборни потреби од вашите сограѓани кои работеа за туѓи интереси, а вас ве заборавија. Изминативе 11 години, Шуто Оризари е единствена општина во Европа каде ромската заедница е мнозинство. Оваа уникатна можност не смееме да дозволиме да ја пропуштиме, да покажеме дека во Македонија се живее сложно и се работи поинаку. Ајде да работиме заедно за да направиме општина во која граѓаните ќе живеат среќно и задоволно и ќе бидат пример не само за Македонија, туку за цела Европа. Здружено само заедно победуваме. Но тоа ќе го направиме достоинствено, без насилство и манипулации. Осудувам било какво насилство во изборниот процес и повикувам да се воздржиме сите од било каква активност која би можело да нанесе дамка на изборите. Куцо е мој другар и храбар соборец. Со него заедно се изборивме за промени во декември. Како пратеник, Куцо храбро се бореше и ги застапуваше вашите интереси во собранието. Почитувани пријатели, денеска сме тука да ја побараме вашата поддршка и конечно да ја заокружиме победата во Македонија. Но тука ќе бидеме и утре, ќе бидеме и наредниот месец. Секогаш ќе бидеме тука за вас. Скопје ќе стане град кој што ќе работи за вас. Нема веќе да бидете понижувани, нема веќе да бидете деградирани. Вашите проблеми и барања ќе бидат наша обврска. Шуто Оризари нема веќе да биде слепо црево на градот Скопје, затоа што Скопје ќе биде град кој што поврзува. Шуто Оризари ќе стане дел од градот и сообраќајно, и културно, и економски. Скопје ќе стане зелен град. Ќе пошумуваме, ќе правиме паркови, ќе создаваме еколошки здрава и чиста средина, а не како досега да се гушиме во отрови, ѓубре и смет. Имаме многу нови проекти кои што заеднички ќе ги реализираме. Обезбедуваме услови, конечно во Шуто Оризари да има вода во секој дом. Срамота е, драги мои сограѓани, во 21-виот век да стојам овде пред вас и да зборувам дека во Скопје, еј, главниот град на Македонија, има луѓе кои што немаат вода за пиење по своите куќи. Ќе го релаксираме пристапот до главната улица на Шуто Оризари. Ќе пренасочиме со обиколница дел од сообраќајот, но и ќе ги уредиме тротоарите. Да има простор и за пешаци, и за муштерии. Го знаеме и го живееме со нашите сограѓани проблемот со високи сметки за струја во зимскиот период. Знаеме дека и многу од нашите граѓани се соочуваат со немање струја со години. Токму затоа, Шуто Оризари е дел од проектот Гасификација на град Скопје, како општина која нема пристап до економични извори за греење. Ние нема повеќе да имаме високи сметки за струја. Сите средства кои досега вие граѓаните ги дававте за наплата на сметки, сега ќе ви бидат заштеда која може да ја инвестирате во образованието на вашите деца.